Predanije to veli deka Adam i Eva imale mnogu deca. Eden den, Gospod im rekao, utreke dojdam da vi gi blagoslovam decata. Rečeno, storeno. Utrinata Eva stanala ušte vzori. Počnala da gi promenuvat, da gi mije, da gi češla, da gi doteruva. Arno ama, Gospod došol porano. Polovinata bile oblečeni vo novi, a drugite vo stari ališta. Го одвеле Господа во најубавата одаја. Ги донесле децата пред него. Тие што биле убаво променети во ново и во чисто им рекол, ти ќе бидеш цар, ти царица, ти судија, ти чорбаджија, ти бимбашија, ти господин. Потоа почнал да ги благословува неишчешланите, извалканите, непроменетите. Ти ќе бидеш самарджија. Ти Варджија, ти Терзија, ти Казанджија, ти Калајджија, ти Бакалин, ти Амалин, ти Јорганджија. И така би. Јас сум Петра Галиман. Во овај занат има 40 години кај работам. А,
ovdje, družite, i ovdje imaše 12 dućani kazanđi. A družite, 200 duši oja po selata. Ti je tamo sjede po 5-6 mjeseci, po godina, po dve nekoj. I ti je ideja za Bogorojca. Za Bogorojca mu beše slava panadir, oja v crkva i liturgija ima. Poslije od tamo oja po kućite. I tamo se razveselija, peja, igra, pija, jedno drugo. Poslije od kaj jedne, od kaj oje, kaj drugi, od koji će ja zemi za vgode na liturgijata. I će sede dve nedelje, tri, nekoj mjesec, pak će bega po selata. Калайджите се најдуат калајот, нишадр, памбук, лута вода. Понапред немаше, току сега лута вода, ова шпирто, гезап. Соним се служиме се. Поќе. Е, тие работи, шо му, ако испремаше калайджијата, и после ќе се испрема алиша за поселата, знаеш да се променат таму. И кога ќе иде, после по 5-6 години дома, ќе седеа кој месец, кој како имат можност. И пак заменува по селата. Дјумови, котли, тепци, тави, котлиња помали, грниња, што варја едно време во грниња, граф, варја месо, едно друго по селата. За вечер да се готови, кога ќе дојдат аргатите од на работа. Така беше тоа. Abi ana niye verdin beni kalaycıya? Abi ana niye verdin beni kalaycıya? Kapkalaylanmıyor yama yamıyor bay bay. Kapkalaylanmıyor yama yamıyor bay. Thank you.
ana niye verdin beni kalayıcıya? Kapkal aylanmıyor, yama yamıyor, vay vay. Kapkal aylanmıyor, yama yamıyor, vay. Знаето колку да не чини факт, може да кажеме, ако нема каде, ќе извајно парче леп. Ама сега сите влего на служба, на државно влего, и некој стар ќе остана догруан дома, тој веќе остари. Не може да ој на работа тој. И така иди, некој тек тук има 5-6 души така од ови старите, што шетат по селата, летно време одат помалку. А друзите младите не идат. Thank you.
Ova tepsija prvim treba da se, da se čisti so pesok. Od ko će se iščiti so pesok, će se sušit, posle će se stavi na ognot i će mu frlit nišadar majstorot i kalaj. Će mu topi kalaj i so pambukot će mešat i će kalalisat. Kotela koje, i kotelo tisto tako. Treba da go iščisti prvim so pesok, od ko će go iščisti so pesok, ubao da je vaka izglancano, после ќе на мајсторот му и дават да и калалисат. А нечистено не фаќат. Како ја тоа ѓумчето што е? А новиот бакар, кај што се прави новиот бакар, е новиот бакар, сега треба тој од нов бакар да го кроиш, да го сечиш, да го заставиш, да го швајцуваш. После имат киселина, ќе изчистиш убо, после ќе се пердашат и ќе се стават рачки и ќе биде готово тоа за продање. Пазарен ден пазарджи ќе си купува кој како може тепсија, тава што му треба, котле, дјум,
котил голем за перење, ранија така со две рачки, и тие беа принудени за да купат, оти тогај се служија со тоа. После има котил голем во резерва вода да држат за перење од 80 кила, од 100, од бакар. Тоа му седеше во избата котелот за да има во резерва вода. Залиша мијење, за садој мијење, за едно друго, така беше тогај. По селата и тие беа нужни за едно ѓумче беа, за еден котел, за една тепсија, оти немаше во шо да служат. И морат тие да купат. Кога ќе оја од поселата пазарджите на пазар, Битола, Прилеп, Крушо, и му велеа на мажите како да знаеш две тепсии да купиш. Или да купиш еден котел, оти немаме во шо да се периме. Јас сум Калајџија. Е, сега седам од поселата, работиме долу Тиквишијата, а секој Калајџија има свој терен. Работички има сладка, се работи, а ние бене во времето одиги улу 120 перусти. Не буде Калајџи, само не перусти 120. И така, а сега скоро имат, ја имат 10-15 перусти, ја не имат. Сега, од кој държавно влего, кој стане пенсија, некој влезе, кој вамо, таму, кој стане занатор, понемаше работичка, со ова посланот. А сега пак ние што останавме, пак горе долу буцкаме, работиме, секој си имаме свој терен, кај да поедеме куќа отворена, пријатели си имаме, конак си имаме, таземе работиме, збираме тепци, тави, котли, ѓумчина, човек што ќе има, што ќе има, му правиме услуга, хигиена му правиме, му гладисуваме, му крпиме, пари да му земаме сладка, се платят вино, јадење, пијање, винце, ракиче, богато е сега, сега е богато. Позаботате, кој напуштаме од едно село, ќе работиме недела две и три, па бегаме во друго село. Таму ја два дни ќе седиме ја ич, па бегаме па на друго место. Работички има се многу фина, сладка е. Само немат и буде, немат. Селата поѓе се пуста се, бегат по градиштата, си селија. Така е, та работа.